Добре дојдовте. Ајде да започнеме со едно прашање. Што ако вистинскиот клуч за богатството не лежи само во напорната работа, туку пред се во начинот на кој размислуваме? Денес ќе се нурнеме длабоко во мокните идеи од книгата на Боб Проктор «Родени сте богати». Ова се идеи кои имаат потенцијал, навистина, целосно да го променат погледот на успехот. И токму ова е централната, моќна идеја во срцето на целата книга. Проктор всушност тврди дека богатството е нашата природна состојба, а недостатокот на пари, па тоа е само привремена ситуација, а не нечија трајна судбина. Токму оваа мисла е темелот на се што ќе го разгледаме понатаму. За да сватиме поентата, ајде да започнеме со една, навистина неверојатна приказна. Замислете, 1923 година. 8 луѓе наведени тука заедно контролирале повеќе пари од целата влада на Соединетите Американски држави. Значи, без сомнена тие знаеле како се заработуваат пари. Но еве го пресвртот. Само 25 години подоцна речиси сите завршиле трагично, во банкрот, во затвор, во сиромаштија. Што ни кажува ова? Па докажува една многу важна работа. Самото знаење како да се заработи не е доволно за вистински исполнет и богат живот. И токму тоа не води до клучното прашање. Ако самото собирање пари не е вистинската цел, тогаш што е? Па, според Проктор, одговорот лежи во нашиот ум. Се работи за фундаментална промена на внатрешната слика што ја имаме за себе си и за тоа што значи богатство. Добро, еве го нашиот патоказ за оваа анализа. Филозофијата на Проктор ќе ја разложиме во 5 клучни фази. Прво, почетната точка. Потоа, внатрешната игра и моќта на умот. Трето, надворешната игра со практични чекори. Четврто, универзалните закони на успехот. И на крај, победничкиот менталитет за иднината. И така, влегуваме во првата фаза. Значи, првиот чекор е да го промениме нашиот однос со парите. Наместо да ги гледаме како господар, како некоја крајна цел, Проктор предлага да ги гледаме како слуга. Да, токму така. Како алатка што ни овозможува да живееме поквалитетен живот, но и да придонесуваме повеќе во светот околу нас. И тука доаѓаме до еден апсолутно клучен концепт – свест за просперитет. Ова е, можеби, првиот и најважен чекор од сите. Идејата е всушност прилично едноставна. Кога во својот ум, во своето внатрешно око, веќе се гледате себе си како богати. Како да го поседувате тоа што го сакате. Вашата подсвест почнува да работи на тоа, да ја претвори таа слика во реалност. Затоа што подсвеста не ја знае разликата помеѓу она што е реално и она што е живописно замислено. Умот, буквално, станува магнет за можности. Добро, откако ќе прифатиме таа свест за просперитет, логично, следниот чекор е внатрешната игра. А што е тоа? Па овој дел се фокусира на менталната работа, на градењето на планот за богатството и тоа уште пред тоа воопшто да се појави во физичкиот свет. Како што вели Проктор, се започнува со една многу јасна слика во умот. Еве ги практичните чекори за создавање на таа ментална слика. Прво, и ова е клучно, одлучете точно што сакате. Значи, бидете неверојатно конкретни со кристална јасност. Второ, формирајте детална, жива слика за тој живот на, како што вели тој, екранот на вашиот ум. И трето, можеби најтешкиот дел, бидете упорни. Постојано држете ја таа слика, особено кога надворешните околности изгледаат тешки, затоа што упорноста е таа што на крајот ја претвора визијата во реалност. И оваа идеја совршено ја подкрепува еден мочен цитат од Наполеон Хил, кој патем имал огромно влијание врз работата на Проктор. Тој вели, умот може да постигне се што може да замисли и во што може да верува. Поентата е дека кога навистина длабоко верувате во вашата ментална слика, вие и давате енергија, и давате моќ да стане реалност. Сега, да го направиме преминот. Од внатрешниот свет на мислите, одиме кон надворешната игра, односно кон практичните, конкретни чекори. И ова е многу важно, бидејќи правилниот начин на размислување, колку и да е моќен, мора да биде поддржан со конкретни дејства за да донесе вистински резултати. И тука Проктор поставува едно прашање што го менува целиот фокус. Првото прашање, вели тој, не е како да се збогатам. Не. Првото прашање на кое треба да се одговори е
колку е доволно. Зошто ова е важно? Затоа што оваа јасност ни дава конкретна, мерлива цел кон која можеме да се стремиме, наместо само да бркаме некоја нејасна идеја за полеќе. Добро. Ајде да видиме 3 конкретни практични финансиски дејства од книгата. Прво, така наречениот Вавилонски закон. Секогаш плаќајте си прво на себе. Тоа значи ставете 10% од се што заработувате на страна, на сметка за финансиска независност. Второ, создадете систематски план за отплата на долговите за да ослободите и ментална и финансиска енергија. И трето, нешто интересно. Практикувајте го законот на вакуум. Ослободете се од старите работи што не ги користите. Облека, мебел, било што, за да направите простор за новото изобилство што сакате да го привлечете. Ова се акции кои веднаш почнуваат да ја менуваат финансиската реалност. Сега навлегуваме во нешто подлабоко, во моторот што всушност прави се ова да функционира. Универзалните закони. Ова, според Проктор, се невидливите, но апсолутно реални сили кои управуваат со сите резултати што ги добиваме во животот. Се започнува со законот за вибрации. И тој вели нешто навистина едноставно. Се е енергија. Апсолутно се. Се вибрира, се е во постојано движење. Тоа ги вклучува и нашите мисли и чувства. Тие не се само нешто абстрактно, туку се вибрации кои ги испраќаме во универзумот. Помислете на тоа како секој од нас да е еден вид радиопредавател кој постојано емитува сигнали. И тоа сосема логично не води до добро познатиот закон за привлечност. Идејата е дека ние привлекуваме резултати кои се во хармонија, кои се совпаѓаат со нашата доминантна вибрација. Едноставно кажано, ако постојано емитуваме мисли и чувства на страв, сомнеш и недостаток, токму тоа и ќе го привлечеме. Спротивно на тоа, ако се фокусираме на изобилство, на благодарност и на успех, тогаш привлекуваме позитивни резултати, можности и богатство. Значи, не го добиваме она што го сакаме, туку она што сме, она што го чувствуваме. И конечно доаѓаме до петиот, завршен дел, победничкиот менталитет. Бидејќи едно е да се постигне успех, а сосема друго е тој да се одржи. Ова е начинот на размислување, ова се навиките што се потребни за да се одржи моментумот и да се постигне вистински траен успех. Тука Проктор воведува еден навистина фасцинантен концепт, познат како принципот на острицата на бричот. Што вели тој? Вели дека разликата помеѓу доброто и на вистина од личното не е огромна. Често пати тоа е само една мала, речиси невидлива разлика во напор или ефективност. Може би само 2 до 3%, но токму таа мала разлика води до огромни, непропорционално големи резултати. А овој графикон совршено ја илустрира моќта на овој принцип на дело. Погледнете ги бројките. Изведувачот А вложува 97% напор и добива, да речеме, $50,000. Изведувачот Б вложува само 3% повеќе, значи 100%, и добива $500,000. Разлика од само 3% во напорот може да создаде 10 пати поголема разлика во резултатите. Тој мал, дополнителен напор, тој втор чекор, е она што ги двои добрите од извонредните. И така, на крајот, целата филозофија се сведува на ова едноставна, но длабока вистина. Богатството е содржано во мислите. Пораката на Боб Проктор е кристално јасна. Целиот потенцијал е веќе внатре во секој од нас. Значи, вистинското прашање не е дали некој може да биде богат. Прашањето е, која идеја ќе изберете да ја изградите во својот ум, почнувајќи токму од денес,